Stadion. Никола Номовски на линија. Беше ваш поддржуваш порано? Поддржувач. Поддржувач. Другари, вие не го поддржувавте. Не верувам. Па Плошта Слобода, вие го... Никола, дали се слушаме? Се слушаме, да. Имаш едно прашање за вас, то после, еве, следствие на ова ке... Колку сте задоволни, колку сте разочарани од вашите пулени, пулени ви беа во тоа време, кои што добива средства за најразлични проекти со право, за демократизација, за развој на... Да, ма не беа пулени. Мислам, тоа е малу... То. Онака, тоа е баш онака термин на македонскава чаршија. Пулен значи нешто друго. А, дека сте го форсирали. Еве, не мора да. Така пулен. Да видам, нека биле луѓе кои што користеле средства од да. Фондацијата биле Отворено обшество, да. Грантисти. Да. И тоа, доста средства. Колку сега од дистанца го заслужиле тоа? Колку работат како што ги обучувавте, висок степен на демократизација, критичка мисла и слично. Меѓу нив сигурно е и Никола Номовски, еден од главните актери на Шарената револуција, на Плошта Никола. Само еден детаљ околу Шарената револуција. Гледам дека Шарената револуција се употребува многу широко. Од почетокот на протестите до крај. Шарената револуција беше само една фаза во граѓанската борба против режимот на Груевски. Тоа е точно. А тоа се употребува и уште од тоа нема врска со убиството на Мартин Нешковски и протестите за тоа. Тоа инаку се викаше. Да, тогаш беше. Никола. Да. Срешите ве конфронтира. Имавте постови на Facebook, па и бришевте. Зошто бришење? Тарен пост имаше полесно Милчин ќе стане Вамровец, ќе помине во Вамрове, да помине отколку да се извини. Повели? Не знам за кое бришење зборите, но се едно. А, бакто така да прашам во врска со оно што последно го слушнав од Милчин, тоа е дека ќе гласа за што, а не за кого. Па сакав да ги спореди двете ери во своето соседство, ерата на сегашните градоначалници и ерата на претходните градоначалници, ерата кога јас бев од другата страна заедно со Милчин, и да ги спореди нивните поведенија со сегашните. Да го подсетам, кога паркобраните протестираа и пред нив, Плошта Слобода правеше темелни истражувања за состојбите со зеленилото во Малиот Ринг, и утврди дека 70% од зелените површини се веќе уништени од проектот Скопје 2014. Утврди дека 30% од крошните, волуменот на крошните е исчезнат. Откри дека има цели парцели дрвореди кои што веќе не постојат. И на крај, како последна фаза, беше окупацијата на парковите кај Стара железничка станица. Сега денеска имаме градоначалници кои што во околината на Милчин прават неколку нови тротоари со дрвореди, зборам за оној кај Даме Груев на Партизанска, некни отворен кај Пошта. Во Малринг е отворен парк нов 11.000 метри квадратни, наречен Ибни Пајко, со големина на една парк жена борец. Идната недела се отвора парк од 2.000 метри квадратни на кровот на ГТЦ. Се отвараат дрвореди на Плоштад Македонија и меѓу другото се обновуваат дрворедот со Трешите. Кога ќе гласа за кого, односно за што, дали ќе го има ова предвид? Тоа ми е прашањето. Вие од тоа пиарот сте многу чудни. Вие прво недоволно слушате. Ја реков дека нема гласам за никого на следните избори, а потоа додадов дека кога размислувам за нешто, не кога гласам. Дека размислувам за што, а не за кого. Така да, престанете да подметнувате и да извитоперувате. А да ми кажете во баш таму кај што живее Милчин, што прави Азманов? А? Трговски центар со тараби високи метро и пол. Ја труја околината со прашина и во сабота и во недела. Ајде, бе, молам. И не туку ми бројте...
Извинете, не... Паркови, не, слично, па то се приказни за мали деца. Скопје 2019 и исто како 2014. Во што е разликата? Во тоа дека нема оградата околу владата? Во тоа што се градат згради кои што има смисла, а не згради кои што има само фасада. Па таа зградата на Зманов карши мене е повисока од целата околина. Што расправате? Стварно престанете. Што има врска, дали е повисока или и што има врска сега? Има врска. Има врска, оди да ја видиш. Кој што држава? Дека во стамбен дел, во стар заштитен дел на Скопје се гради тоа чудо, а околу од зградите кои се веќе изградени паѓа стиропор од фасадите. Не, мојте, аман. 20 згради, парцели се направени за Скопје 2014 за државни објекти кои никому не му треба. Меѓу нив и објекти кои што личат на згради, а само се фасади. Земете ја зградата на АЕК, например. Има 4 канцеларии внатре. Мене ми кажувате? Па ја живам да, таму. Зато што, не, ги гледам не, секој ден. Па ваш, вие рековте дека тоа ќе го расчистите. Меморијата не ви служи баш добро. Не, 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 мене меморијата одлично ми служи. Ако не меморијата, тогаш фотографиите. Комунали, која што се изградила врз парк, не е исто со зграда која што се гради на место на стара зграда која што е срушена. Не е воопшто исто. Никола, вие ветивте дека ќе расчистите со ужасите на Скопје 2014-та. И да, не го направивте тоа. И не го правите. Не го освен тоа што го тргнавте чосето, но тоа е друго. И оградата околу тоа. И немате право да критикувате и да напаѓате тие што ве критикуваат. Научете се дека власта треба да се критикува. Мислев дека таа лекција ја знаете. Ама не ја знаете. Односно, сте ја заборајале откако сте седнале во фотелите. И доста е веќе од тој терор. Никола. Ова со власта, фотелите и терор во една реченица е баш школа на Инфомакс и вие ги препарувате вас како PR финти. Ова со... Види, Никола. Кола сум ја научил од Карл Маркс, кој вика, треба се критикува се постоечко. Тоа го пишува Маркс. Во Раински новини. Отвори, прочитај. Никола, зошто сте толку чувствителни на... На критика е ова со срешите може би ви помогна. Макар што има забелешки дека со својот интелектуален капацитет не треба секојаш толку тривијално да се спушта да тривиализира. Меѓутоа, може би да не ми го напишеше тоа за срешите, може би немаше да ви текне да ги обновите срешите. Апсолутно не е точно, али... А добро, тогаш критика за менеджирањето. Може би маркетински требаше прво да излезете да... Во јавноста кажете, лоши се срешите и така ќе го превениравте Милчин. Па извинете, да, па, и направиш, няма до колку не ги исечеа и среши кои цутеа. Добро, да го спуштаме. Со здраве, ајде, стварно. Повели некој. Но третирање. Не сутат среш. Јас би бил кажал на тоа, дека не е само Милчин и дека не се само срешите. Ние се соочуваме со прашање на лажни вести секој ден. Од прашања дека ќе се гради ќе се забрани влезот на возила во Скопје, некој друг Милчин Минафиот месец ќе го напише тоа, или со прашање дека ќе се сади едно дрво гинко пред судот на местото на Ќоте и ќе кошта 150.000 евра, некој друг Милчин некој друг месец тоа го направил, со вести дека ќе се сече градски парк, со некој друг Милчин некој друг месец тоа го направил. Значи, секој ден, секој месец, секоја недела имаме некоја лажна вест која што ние треба да ја демантираме, иако нашето поведение предходно укажува дека немаме намери тако нешто да правиме. Човек кој што отвара нови дрвореди и тротоари на центарот, кој што отвара нови паркови, не треба да се сомнева дека он ги сече срешите со некоја добра причина, односно болест. Никола, ја имам една препорака, да прошеташ до градски парк малку, до Франкофонија, да видиш на Шоличи, па после ни држиш вакви лекции. Ајде, ова узурпирање. Прошетај до паркот на Франкофонија. Ја може ли да ви кажам за состојбите на музичка академија, а вие сте професор на ПДУ? Мом, јас сум пензиониран професор на ФДУ веќе 10 години. Ај збогум, со здравје за таа тема. Збогум. Никола. Водителе,
Због му да поведе или ќе му дозволите онде да води емисија? Не, повели, за темата рече Због. Повели, завршувај. Дајте ми тогаш друга тема, зашто да разговарам, бидејќи он ги одбира темите, да видиме. Како може некој да биде одговорен за туѓиот двор? Како можам ја да бидам одговорен што дивоградбите во Охрид не се срушени? Или можеме така да си поставуваме... Кој те прозвал тебе за тоа? Не, за Охрид не зборуваме се. Го карикирам, затоа што не знаете да погледнете... Не карикирај, Никола. Добро, еве, за Скопје 2014, Шилегов го гледа со Стојановски, одговори, дајте ми ги мене на град Скопје, спомнисте, па да видите како се руши. Тоа е главната забелешка. Ама тоа е и се оповрзано предметот Скопје 2014, докаде вие материјалите ги дадовте или што направивте? Ја работам во институција, каде што 5 споменици од стотици се одговорност нејзина, тоа се спомениците на Ќосе, на Михајло Апостолски, на Ѓурги Сугаре и на уште 20, кои што наскоро ќе бидат тргнати не од идеолошки причини, од тоа од причина што се дивоградби. И тоа Милчин го знае, но постојат објекти кои што се згради, кои што се споменици, кои што се скулптури, кои што се надлежност на други институции, кои што исто така се имаат избрани своји представници, како што е Министерство за култура, како што е Општина Центар, како што е Влада на Република Македонија. И тие треба да си ги повлечат своите делови од работите. Али исто така би укажал, кога веќе би морал нив да ги правдам, дека во овие две години се бавивме многу со идентитетски политики во однос на тоа решавање на прашања на меѓусоседски односи со Грција, со Бугарија, со албанците меѓу нас, односно со Албанија, и така што може да се има разбирање зашто Скопје 2014 не беше на врвот на приоритетите. Добро. А беше ветено дека ќе биде приоритет, тоа е број 1. Број 2, тоа незавршеното светилиште на Мајка Тереза, под кого е, чија надлежност? На Министерството за култура. А Министерството за култура има надлежно на територија, на улици? Тоа е изградена на улица. Не, можеме да се согласуваме уште повеќе, ја можам да ви дам уште повеќе причини зашто тој објект треба да се сруши, но тој објект е граден од Министерството за култура и си има добиено градежна дозвола за тоа, и кога има градежна дозвола, тоа значи дека они се собственици на објектот. И не можете да влезете и да срушите некому, дури кога една државна институција за тоа го прави за друга. Супер, во иста власт. Збогом со здравје работа. Добро, Никола, еве, дадате како нема ништо страшно у комуникацијата. Овие работи што ги забележува и со право и треба да ги забележува Милчин и секој обичен граѓанин, не оти е Милчин, зошто се лутите, зошто почесто не комуницирате? Црешите нечинат, нека ви ги каже некој, тоа ќе ви ја подобри работата. А така го разбирам. Поправам по втор пат. Ние, значи, пракса на оваа градска власт, нова воведена пракса, е дека не може да се пресече ниту едно дрво во Скопје без да се најави тоа. Веќе две години нема ни едно дрво пресечено во Скопје, прво без добра причина, да е болно, да треба да падне, да не знам што. И со само со такви причини се сечат дрвата, и кога се сечат со еден ден најава однапред. Значи нема ни едно дрво такво. Трешите беа најавени дека ќе се сечат, беше аргументирано со фотографии дека се суви и дека има габични инфекции, нали? И тоа повторно некои луѓе не има аргумент дека се болни. А кај прочитав дека Наумовски не ги милува многу срешите како растение? Не знам тоа. Тека не сте били љубите на среши. А смејте ги ставите тополи, не знам што. Врби ставите, а не смеја тамо врби. Жални врби во Барда. А Наумовски, повели имаш уште некоја реченица да кажеш? Немам ништо. Ви честитам на емисијата и на гостинот поздрав до сите. Ама ви, добро е вака што, еве, зборуваме за среши. Значи, конешто во некоја мисија, во некој сегмент наликуваме на цивилизирани обштества од Западот. Не зборуваме за смрт, за фашизам, за комити, за, не знам, револуција. Зборуваме да цреши. Дај Боже, вака да продолжим. Така и јас велам така, се дека на мој терен, односно на теренот на Зелениното, се расправаме, ние сме потрекно обштество, колку што бехме порано. Сакате да го прашате нешто, Милчин? Не, тоа е све. Благодарам. Никола Новоцки, шеф на кабинетот на градоначалникот.